70-годишниот Ристо Нашулов од Прилеп синоќа загина во пожар кој се случи во неговиот стан на улицата Јоле Андоновски број 1. За сега не се познати причините од кои настанал пожарот. Неговата сопруга Вера Нашулова за Мега телевизија истакна дека таа заминала во продавница да купи леб и го оставила сопругот сам во станот. Кога се вратила дома, забележала дека од станот излегува чад и пламен и веднаш побарала помош. Пожарот веќе претходно го имал пријавено случаен минувач кој забележал пламен од зградата. Јас ко одев по леб и реков, Јоше, и црков седи дома, реков, ја одма си идам. И кога дојдов овдека, сето пламен. И што направивте? И ништо. Таа отишла горе во комшиите. Горе во комшиите ја појдов и за помош викна на ова комшиите и дојдов и се изгаснам. Знаете како настанал пожарот? Ма не знам и јас кога дојдов сето вака беше. Каде започнал пожарот точно? Не знаеме ни за Овде, сандач имаше овде. И така се вратила од леб што купила од продавница, видела дека чади сето надело и трчала да го види кај е човеков. Дека темница, светло немало. И да го види човеков каде е. Го ваќила ќебето да го види човеков, го нема, само ќебето било така празно. И свикала, после отишла во комшиве, почнала да пишти, па некои пријавиле. Од противпожарната служба велат дека целиот пожар се одвил во претсобието на станот. И тие забележале дека има починато лице, дури откако го изгаснале огнот. На лице местото е утврдено дека станува збор за пожар во стан, меѓутоа без никакви претходни сознанија дека во станот има и загрозени лица. Пожарот е локализиран за неполни десетина минути, меѓутоа кога е изгаснат пожарот, утврдено е дека во просторијата, односно во претсобието, има опожарено едно лице. На лице место веднаш дошле и екипите на итната медицинска помош, кои ја констатирале само смртта на лицето. И во 19:05 примен е повик кон итна медицинска помош, во смисла дека има пожар и дека е опожарен стан. Екипата излезе на лице место, каде што е констатирана смрт на лице, кои се причините сѐ уште не се знае. Мртвото тело на Ристо Нашулов, пожарникарите кога влегле во станот го пронашле токму на ово место во претсобието позади вратата. Сѐ уште се непознати причините за неговата смрт. Токму поради тоа, јавното обвинителство од Прилеп нареди да се изврши обдукција врз телото. Семејството Нашулови сега бараат помош од државата, зашто велат дека живееле само од минималната пензија која што ја земал сега починатиот Ристо. Од државата бараме помош, да ни помогне што се може тоа. Се ви изгоре? Се ни изгоре. Истрагата и обдукцијата треба да покажат како настанал пожарот и од што точно починал Нашулов.